што сакам да го кажам е дека меѓутоа за да влезе Македонија таму се маваше онаму кај што не треба. Во државноста, во националноста, во начинот на кој што овој народ се дефинира и така натаму. И се уште се мава. Да, и токму затоа Преспанскиот договор и покрај тоа што создаде на таква звездена прашина околу него, беше јасно дека ќе направи уште поголем проблем. Зошто? На Балканот се уште постојат националистички кругови кои што допираат до центрите на одлучување. За софиските националисти Преспанскиот договор беше доказ дека ние сме слаби како земја, дека нашиот идентитет може би е лажен и извештачен и дека чук на часот нивните максималистички желби да се реализираат затоа што се реализира максималистичките желби на Грција. Знаеш, кога ќе се направи црвена линија, се држи до тоа, зашто ако не ја држиш после, све се распаѓа. Затоа Преспанскиот договор беше толку погубен за Македонија. И еве сега се наоѓаме во една друга ситуација. Знаеме многу јасно дека зад барањето на Бугарија не се крие граѓански права на 1000 души во Македонија, од кои што скоро сите се брачни другари на македонци, условно кажано. Туку се крие нешто друго и почудовишно. Нивното сваќање на нивната историја е дека бугарската нација се хомогенизирала негде у 6-тиот век од нашата ера, склавиниите кога биле, и си пловела заеднички обединета низ историјата, додека 44-та година не дошол Тито и партизаните, го испрале мозокот на луѓето во Македонија, нели? И еден ден кога ќе паднат, нели, кога ќе се демократизираме и ќе се европеизираме, ние ќе легнеме во кревет како заблудени македонци, ќе станеме како демократски и добро, ама како сега тоа може да го остварат? Еве да речеме и во хипотетичко сценарио и да сме во уставот. Не, се согласам со тебе. Се согласам со тебе дека тоа кај нас сите сијанички залави се запалени во тоа прашање. Исто како што и грците ништо не остварија, во смисол дека еве се сретно вака на улица слободно кога зборуваат двајцата и некој да му каже јас живеам во Северна. Нема теорија, затоа што не одиме секој викенд скоро во Лирин, таму на македонски се зборува. Во маркетите на македонски се дека значи и дури кога ќе рече официјално ќе го натераш народот да се изјаснува на еден начин, во делот на културата на секојдневието отпорот е присутен. Јасно. Тогаш зошто се плашиме? Се плашиме затоа што ќе не мрцварат без везе. Затоа што како што не мрцварат сега со Преспанскиот договор, ајде соопштение, зашто премиерот рекол вака, зашто не рекол вака и така натаму, без врска ќе не мрцварат само. Наместо Европската унија се сведе на тоа дали ни е законодавството согласено, дали пазарот го регулираме на начин што овозможува да се прошири единствениот пазар и на нашиот простор. Дали германските компании кои препознаат своето законодавство овде? Не се. Ние се занимаваме со глупости од тоа чиј бил цар Самуил, како се чувствува Гоце Делчев, да речеме се согласувам вас. Меѓутоа тоа е нашата објективна реалност која што сега ја живееме. Не по наша вина сме изложени на вакви прашања. Меѓутоа ние сега треба да продолжиме да живееме со таа објективна реалност и да најдеме модалитети дали ова можеме некако да бајпасираме. Токму заради тоа, мислам дека ако ништо друго барем гледаме еден обид, гледаме обиди, гледаме предлози кои што доаѓаат од наша страна да се надмине ситуацијата. Значи не седиме ние пасивно. Мислите дека ќе успееме? Па наше е да се трудиме. Во каква форма би изгледале тие гаранции, на кој начин се дава? Види, наше е да се трудиме. Наше е да се трудиме. Предпоставувам дека каменот на сопнување е затоа што се бараат и правни гаранции, а не само политички гаранции. За политички гаранции многу е лесно. Ке доеме до некоја декларација од Европскиот парламент, од Француската асамблеја, од германскиот Бундестаг и така натаму, меѓутоа претпоставувам дека се бара нешто потврдо, нешто во форма на правни гаранции кои што ќе гарантираат дека македонскиот јазик ќе биде еден од официјалните јазици на Европската унија, кои што ќе гарантираат дека нема да има задирање во македонската уставност по деловите на кои што, нели, освен на начин на кој што ние сами меѓу себе се договараме. Не може некој да ми наметнува мене уставот како ќе си го пишувам и така натаму. Значи, претпоставувам дека она што се бара е некој вид на договорна обврска, значи, а не само на политичка декларација. Па да видиме кај ќе стигнеме на крајот на криштата. Она што како да речам ги забрзува работите е овој преговарачки процес околу Украина. Затоа што гледаме дека секогаш се кажува дека нели дел од договорот ќе биде некој брз воз за Украина кон Европската унија. Ја лично мислам, Молдавија се спомена. Да, јас лично мислам дека тоа е невозможно без брз воз за целиот Западен Балкан.
Значи не само за Црна Гора и Албанија, туку за сите 6 западно-балкански земји. И ова укажува на тоа дека во овие променливи, нели, геополитички, геоекономски состојби, кога историјата се забрзува, дека понекогаш, знаеш, треба дневно да се анализираат работите и храбро да се влегува во некои процеси. Добро, ама гледаме таа реалност, меѓутоа гледаме пред околу 10 дена интервју на Марта Кос на еден убав германски јазик кај што кажува дека има модалитети за отворање на кластерите со Украина без оние правила кои што важат за нас. Имаме заклучоци од самите EU Западен Балкан каде што Македонија во неколку реченици вели дека вие мора да се ги направите срамота е, значи срамота е, да. Дали е тоа, дали е политика на двојни аршини? Да. Дали е прв пат Македонија? Боже, сачувај, не е прв пат. Па Мечијар кога беше нели у Словачка. И тогаш најдоа начин, пази, со Мечијар на чело, кој што беше исто Црнко Милошевиќ, смислија, значи овие тераат преговори, овие тераат нешто друго што го нарекоа аналитичка анализа на Акито. Преговори по друго име, колку да не заостанува Словачка да го тера тоа. Нам тоа не ни беше дадено кога беше работела со Грција. Еве и сега. Значи, зошто тоа е било давано на Украина? Украина било во војна. Па уште и глупости слушаме од типот дека тоа била првата војна на европско тло после Втората светска војна. Бе, не знам кај учеле историја овие луѓе. Затоа што сите се моја генерација, па и постари, валјда не ги чува во подруг во 90-тите години, овдека имаше војна исто така. Апсолутно. Меѓутоа, колку време имаме ние како држава да ја туркаме ова наша вистина? Кога ставиш една црвена линија, мора да држиш колку време имаме. Ке ја држиш линијата се? Затоа што не сакам да кажам дека некој да анализите се дека ние може да уште 10 години вака да тераме и сега пример се кажам, меѓутоа граѓаните не знаат, не ги знаат овие работи, треба да им бидат објаснати. Во нјо време најверојатно Албанија и Црна Гора ќе станат дел од Европската унија, најверојатно велам. И тогаш може да не се исправат и некои други проблеми кои што сега не ни се на радарот баш. И сега сакам да кажам колку тоа чекање може да ни донесе утре други проблеми. Се не викам луѓе паника одма да ги внесеме бугарите. Нема чисто правиме анализа. Денеска видов една како ја прашувале оваа албанска министерка дали имало зголемено барање на пасоши, нели, од албанците во Македонија. Што е смешно на крајот на кришта, знаеш, онака, затоа што најголемиот дел албанците од Македонија кои што сакаат да добијат пасош на Европска унија го земаа преку Бугарија. Затоа викам смешно. Да, ама ќе ве потсетам на предупредувањето на Али Ахмети, во неколку наврати што кажува дека доколку ние не се договориме со Бугарија и не го направиме уставни промени, во догледно време половина земја ќе биде со бугарски пасоши, половина со албански пасоши. И он сака да каже дека албанците по европски пасош нема да идат во Бугарија, сигурно ќе се одат во Албанија, која што ќе отворени врати ќе им даде. Да, тие што сака ги земаа веќе бугарските пасоши ако се албанци. На еден или на друг начин. А тоа колку кој ќе размисли колку е понижувачки за своите граѓани, тоа вели и јас како политичар нема да ти направам никакви услови, ти тука подобро да живееш, ќе мораш да земеш. Види, срамота е да се каже, срамота да се каже, јас тоа не би го направил никогаш, меѓутоа за огромен дел од луѓето тоа беше еден вид на индивидуализирана интеграција во единствениот пазар. Значи, познаваме луѓе и јас и ти, не само врвни професионалци, туку и луѓе да речеме кои што работат во услужниот сектор, кои што за да може да добијат работа каде што посакуваат да добијат во Западна Европа, нели? На тој индивидуализиран начин влегува во единствениот пазар. Би направили тоа нив бугари, боже сачувај, си го променија тие својот идентитет, ни подразно, мислам нека. Утре Македонија да влезе во шенгенскиот простор или во дури во единствениот економски простор да влезе, тие пасоши ќе ги најдете во Вардаро на затоа што никој нема да сака да ги користи. И прежувачки им се. Меѓутоа таа е ситуацијата со која ќе студираме сега, тоа е тоа. Добро, колку Агилер, амбасадорката се заминува од Македонија, колку тука може да има простор за анализа дека можеби администрацијата на Трамп го менува, како се вика, ја менува политиката која Западен Балкан, многу долго се зборува дека веќе таа не е во фокусот, дека Трамп си има други интереси, други работи си брка, тука дека сме оставени сами на себе. Па го гледаме тоа. Ви пред емисијата ми кажавте дека во голем дел држави од Источна Европа нема. Не во Источна Европа, на Западен Балкан. На Западниот Балкан еве каде има ново именуван амбасадор од администрацијата на Трамп. Дури и во Унгарија нема амбасадор од администрацијата на Трамп. Да. И не само тоа, гледаме дека тоа е фокусиран на големите проблеми, тоа е фокусиран на големиот пазар, на големиот бизнес. Ниту еден од држави, освен Виктор Орбан, еве кој лидер на помала европска земја
беше во посета на Доналд Трамп од кај на функција. Добро вечер, господине Халили. Многу ми е жал што при крајот на емисијата доаѓате поради недоразбирање, меѓутоа се надевам дека во да речеме после нова година повторно ќе ни удостоите со вашето присуство, а ќе го искористам времето да анализираме некои теми со вас. Зборувавме со господинот Босевски, вие сте пратеник во Македонското собрание уште од 91 година, ни изборите во 90-та година. Значи процесите во државата ги знаете од почетокот до сега. Првото прашање ми било колку вие како политичар со големо искуство се задоволни од тоа каде почна Македонија 90-91 година и каде е сега? Или сгрешивме нешто по патот? Да, благодарам на прашањето. И мене ми е жал што така се деси, но сепак поради гледачите сакав да ги искористам. Ви благодарам за тоа. И неколку пати и во минатото се десило да се дешава нешто да може да те спречи да дојдеш на емисијата. Тоа е нормална работа, не е проблем. Па, кај сме били и кај сме сега? Не знам дали ќе ги погодам целите на дискусијата, но тоа кај сме биле, било друго време, други околности и Македонија како држава била во предност во однос на другите држави. Сега, ако јас ја кажувам вистината дека, да кажеме, од 95 до 2000 година сме биле многу подалеку од сега, но тие биле разни причини. Првата причина беше што ние како држава успеавме да не влеземе во тој југословенски виор на војната и бевме како модел на една земја која знае да ги помине пречките. И бевме често спомнати другите земји. Јас се сеќавам бевме многу често нарекувани како оаза на мирот. Да, ама таа оаза на мирот, не знам колку на вистина беше оаза на мирот, бидејќи во внатрешните прилики сме имале некои несогласувања, некои полициски интервенции непотребни кон универзитетот и кон некои прашања што денеска не постојат, веќе се решени. Зборувате за 95 и 97 година. Да, тие години. Меѓутоа 95-та ти мала речица, 97 гостила. Да. Затоа не знам колку е тоа правилно да се каже, но тоа тие времења такви биле. Па и за 92 бит пазар се. Да. Ево, од поголем обем малце. Да. Меѓутоа, што се однесува до општите тогашни балкански прилики, вистината е дека ние имавме голем рейтинг. Како пример да ви кажам дека хрватите тогаш имале еден билатерален амбасадор кој беше од големо искуство. По споредба на мене, да кажеме, како почетник во дипломатијата, меѓутоа немаше пристап во Данското министерство. Има данците и другите земји членки на Унијата некои услови кои беа пречки за потесна соработка меѓу амбасадата и МНР на Данска. И секогаш кога тој амбасадор сакаше да оствари некоја средба во Данското МНР, ме контактираше мене, успат земаше и амбасадорот Хрватска имаше амбасадор, но Црна Гора. И измислуваше некоја регионална иницијатива, трите земји да направиме, затоа тој има пристап во Данското МНР. Во некои сегменти бевме како
една земја огледало за Балканот. Но затоа што во сите други држави, освен на Косово, тогаш не беше почната војната на Косово, но подготово се правеше на мир. И тоа странците тоа го сакаат. Во некоја земја да нема кавги, да нема војна. Господине Халили, се извинувам што ве прекинувам. Значи, уште од времето на СР Македонија, уште на времето на Југославија, колку што читав за вашата биографија, имате и добивано некакви казни тогаш во моментот кога сте барале поголеми права за албанците во Македонија. Зборуваме за времето на поранешната држава. Да. Тргнавте од како пратеник во првото собрание, не го гласавте уставот за Македонија, тогаш имавте своји причини. Тргнуваме од таа стартна позиција и денеска 2025 година коментиравме за господинот Боцевски кога во Македонија сите заедници ги уживаат максималните права според сите највисоки европски стандарди, некои вели и повеќе од тоа, и кога да речеме во главниот град на суверена и независна Македонија, поранешни ветерани од така наречената ОНА или УЧК, од УЧК, во борбени униформи со тактички елеци парадираат низ градовите и тоа поминува како што поминува. Кога вие го гледате од ваша перспектива овие настани, како ги доживувате? Како победа, како триумф или како или пораз или нешто што се претерува практично? Лично ве прашувам сега вас. Не, лично не бев само јас, бе и многу други интелектуалци албанци. Ние сонувавме дека после Југославија, бидејќи стартиравме како собрание во Југославија. После Југославија ќе ги уживаме нашите права. Тогаш беше на мода да се каже и да се применува уставот од 74 година, каде позициите на народносите, како тогаш се вика во уставот, почна да се рушат со амандманите на уставот на Социјалистичка република Македонија, амандман 45. Со кој амандман се укина сите национални права, скоро посебно во доменот на образованието. Тогаш беше тема на денот администрација и евиденција во училиштата. Се укинеше тоа право на администрација и евиденција на албански јазик, се воведуваше евиденција и администрација само прво на двојазично, македонски и албански, па после само на македонски јазик. Се укинува многу паралелки на кои се водеше наставата на албански јазик. Се воведува некои измислени паралелки, мешани ги вика. Во тие паралелки учениците требаше да учат само на македонски јазик, наставниците да бидат и може да бидат и албанци, но само да предават на македонски јазик. И како резултат на тие настани кои следеа, посебно после усвојувањето на уставот, ние групата интелектуалци од Тетовската гимназија основавме политичка партија и легално во собранието се боревме за нашите права. Сето тоа кулминираше со настаните во 2001 година, со Боцевски зборувавме, а според него и според многумина околу образованието кој што го споминавте, веќе беше во процес формирање на универзитет на албански јазик, на Штуловиот, и дека практично тоа подраче како повод или причина за ваков конфликт, дека веќе беше надвор, да речеме, од некоја здрава логика. Со вашето искуство, сега намерно ве враќам малце назад да стигнеме до денеска. Може, слободно вклучете се. Само зашто не дојде амбасадорот дека почнавме. Јас спомнав дека кога беше рамковниот договор, ниту една од идеите внатре во тој договор не е резултат на политичката дејност на Али Ахмети, на ОНА, ни на ДУИ, туку сето тоа произлезе од борбата на ПДП, делумна или на ДПА. Фактички тие се качија на вашите раменици за да го искористат она што вие низ демократски услови го работите 10 години. Држи ли овој заклучок до некаде? Само тоа сакам да прашам. Да, од прилика држи, бидејќи
Прво, Али Амети не бил дел од преговарачкиот тим. Тоа го вели Джеймс Перду во својата книга. Миротворци, да. Го велат и другите. Меѓутоа, ние како политичка партија, кога избувна конфликтот, имавме јасен став, бидејќи цело време политички се боревме за националните права, посебно јазичните права. Не бевме на другата страна на политиката која прокламира групата која го водеше конфликтот. Затоа што тогаш ДПА се изјасни преку нивниот подпредседател дека не ги одобрува такви акции и дека тие сакат политичките прашања да ги решават по политички пат. Така беше и идејата на председателот Трајковски, кој мислеше дека ние имаме сили внатре без присуство на меѓународната заедница да ги решиме овие проблеми. Тој имаше донекаде право, затоа што со владата на Георгиевски и ДПА почна некои нерешени прашања да одат напред. Представништвото, националното представништво беше подруго него од почетокот на демократијата и мисля дека тоа може да го решават. Ние како ПДП мислевме друго. Мислевме дека ние немаме сили сами да ги решиме тие проблеми и треба да биде еден меѓународен представник со нас, кој ќе асистира на нашите барања и на аргументите на другата страна која со години не ги прифаќаше. Мислеше дека се претерани и така натаму. Така што тоа е резултат на ангажирањето на ПДП тие проблеми да ги решиме по мирен пат, бидејќи и пред тоа со гласањето на Уставот ние први сме истакнале дека новиот Устав е извор на проблеми. Добро, од тамо тоа е подобната точка, сега има барања, ги спомнавме од Дуја, тоа е дека и во Уставниот суд одлуките да се носат со Бадинтер, според многу мина, тоа значи многу е лошо и многу компликувано за државата. Што мислите вие за таквите предлози? Да, го читав јас тој предлог овие денови на Конгресот на ДУИ. Мислам дека посебно не првиот предлог владата да се избира со Бадинтер. Тоа нема логика, бидејќи владата го предлага мандатарот. И тој одлучува. А посебно кога мандатарот има мнозинство на гласови, тука не доаѓа предвид такво нешто. Меѓутоа, кај Бадинтер, така како што е формулиран, мислам дека треба да се размислува. Тие предлагат кај Бадинтер само да се одлучи само за прашањата кои задират во културните и националните права на албанците. Не само албанците, бидејќи Бадинтер сега не е само со албанци, е и со други етнички заедници. Тука би можело да се размисли и комплицирано е, меѓутоа е многу корисно. Зашто е корисно? Ево, имавме ние сега случај со иницијатива. Бутески, ако сакате вие слободно кажете се. Нема, проблемот ни е што правиме со заедниците кои што не се застапени, Што правиме ако собранието донесе еден предлог кај што се негираат правата на влашката заедница. Ни пратеници имаат, ни уставни судии. Кој нив ке ги заштити? Не, со ово се заштитат сите, бидејќи, видите, ние кога преговаравме за Орискиот договор, таму не беа присутни ниту власите, ниту ромите. Беа само македонци и албанци. Бевме македонци и албанци присутни. И меѓутоа, подоцна имплементацијата на тоа правило стана за сите заедници. И сега кога се решава по однос на Бадинтер,
учествуваат сите заедници, не учествуваат само албанци и македонци. Тука е логиката дека тоа ги брани интересите на сите. И тоа што го викат балансер досега беше учество на сите заедници во политичкиот живот и во представничкиот живот во земјата. Ние така почнавме, бидејќи ние го импониравме тоа да се седне и да се разговара. Оти секогаш сме рекле дека треба еден македонско-албански диалог. Токму од прилика затоа што овие беа и се уште се две најголеми етнички заедници. Мохамед, го ставија законот за амбиентален воздух дуи на список за Бадинтер. Кај има тука разлика? Еве, сега загадување зборуваме. Каде е тука потребата од Бадинтерово? Сега, како што читав на последниот конгрес, се лимитират на правата на етничките заедници, што се однесува до нивните национални права. Се мисли на јазик, на култура, така како што е дефинира Бадинтер. За секој закон не се применува Бадинтер. Точно. Меѓутоа, на списокот што Дуи го бараше и тој законот за чист воздух. Да се стаи. Зошто? Видите, вие не сте биле политичар. Политичарите патат од еден синдром да мора да бидат први да кажат нешто што другите не го барале и не го рекле. И ако јас, например, погрешка или нешто друго барам, тој другиот што е мој политички противник ќе бара дупло. Ние во декларацијата за равноправност на албанците во Македонија сме напишале дека службени јазици во државата се македонскиот, албанскиот и турскиот јазик. Работни јазици, а службени македонскиот и албанскиот. Во заграда, во областите кај албанците се мнозинство. После надпревар дојде за да се покажат дека се поголеми патриоти, да. Поголеми патриоти, дојде не, ќе направиме ние за цела територија и во струмите и така натаму. Што не дека не чини, ама ево. Неприменливо е. Неизводливо некако. И токму за тоа доаѓаат и несогласувањата меѓу политичките партии. Зошто политичките партии, еви од албанскиот блок условно кажано, не трошат толку енергија за прашањата кои што се причина или повод и албанците да се иселуваат од Македонија. Се иселуваат македонци, се иселуваат и албанци, се иселуваат сите. Се не знам колку одлука во Уставниот суд за со Бадинтер да се гласа за прашања кои што ги засегаат албанците ќе го спречи одливот на овие наши сограѓани од државата. Сакам да кажам, дали мислите дека после 20-30 и кусур години независност дека треба да направиме деклинација во тоа што им е приоритет на политичките партии од овие права или чисто партиски препукувања, поголем фокус да дадат на прашањата кои што директно го засегаат секојдневниот живот на граѓаните. Борба против криминал и корупција, екологија, тебе со воздухот гледате што се случува, подобар животен стандард, поголема предвидливост, некои такви основни работи. И со ист жар и енергија да зборуваат за тие прашања, колку за правата на заедниците. Затоа што политички проодлива ова работа. И луѓето веќе, ево ние како албанци 30 и неколку години е наша главна тема која веќе се продава кај обичните граѓани, не кај сите, е албанскиот јазик, службеноста на албанскиот јазик. И ова тема се јаде, затоа што тие што се сега на власт ги критикуваат генерациите кои биле до сега на власт. Ево, овие не го решиле овој проблем и ние ќе го решиме. Дали сакате да кажете, се извинувам што ја прекинувам, дали сакате да кажете дека, ако добро ве разбирам, дека со ова политичките партии не работат за доброто на граѓаните, туку работат за свое добро, политички или политички поени. Токму тога кога се однесуваше за корупцијата и борбата против криминалот, економскиот криминал,
Како мислите вие дека ќе стане тоа главна тема на расправа и на конгрес на една партија, кога главните дејци на тие партии се криминализирани и се гонат за економски криминал, како секој втор нивен бив поранешен функционер и така, веќе се критикува или е под лупата на јавното обвинителство, иако ние сега немаме право јавно обвинителство кој ќе ги гони сите без оглед. Но во било која земја обвинителството не ги гони тие што се на власт. Ќе ги гони кога ќе заминат од власт, ако има факти за тоа. Кај економијата, ние како политички партии до сега не сме биле успешни. Затоа што, ево да кажеме, во наше време, ние како ПДП, тогаш албанците не биле представени во јавните предпријатија, во фабриките и така натаму. И кога дојде времето на приватизација, дури и денационализација, ние го направивме така законот што добрите на тие јавни предпријатија и на тие фабрики ќе ги делат меѓу себе вработените. Бидејќи ние повеќе бевме присутни не на јавен сектор, туку на приватен сектор, ние воопшто и наша намера тогаш не беше да се занимаваме со економија, имајќи ги овие тешки проблеми во областа на образованието. Јасно. Вие сакате да кажете дали Боцевски се служувате тоа дека не може да се расчисти со криминалот и корупцијата во држава, доколку тоа партиите примерно од самите себе не се прочистат. Нешто, ако ве разбрав добро, дека така единствено може да функционираат работите. Дека не може да очекуваме борба против криминал и корупција, владење на право, кога според вас самите политички партии или врхушката на сите партии се искриминализирани. Не е тоа според мене, бидејќи... Да, сега ме парафразирам вас заради тоа. Според секојдневните вести што ги гледаме, процесите што јавното обвинителство ги иницира малку со закаснување или со резерва или со диференцијација, меѓутоа ова е наша реалност. Секогаш кога ќе читаш вестници, кога гледаш емисии, тоа е реалност. Јасно. Не, певе, лесен пример е колку често гледаш службеник државен да заглави со голема корупција, никогаш. Тој што зависи од плата што ја зема како државен службеник, што гледа фамилија од тоа, не влегува во такви дејанија. Најчесто ке политиката е тоа. И покрет, нели, рибата не смрди од опашката и покрет, нели, таа мудрост на Зоран Заев, од главата смрди, како што вели народниот мудрец на крајот на криштата. Меѓутоа, пак, обид и грешка е. Без разлика. Ако ништо друго, демократскиот процес овозможува менливост. Ако не ни се допаѓаат овие што се на власт, ако сметаме дека се корумпирани така натаму, ги менуваме. Новите што ќе дојдат, ако исто така мислиме дека е слична работа, и ние ги менуваме. Имаме метод тоа да го правиме. Менливоста тоа го возможува. Добро. Тоа што вели Боцевски, видите заклучоците на Европската Унија, тие соопштенија кои доаѓаат од Стейт департментот, тие се фокусирани на борбата на криминалот на високо ниво. Да, точно, да. Затоа што тука е малку потенко да се добие битката. Да, не, се сеќаме, сме го зборували, мислам, кај тебе во емисија. Мислам, имаше една многу безобразен говор на еден западен амбасадор која каже, нели, ги повика родителите да не давале цвеќиња за 8 март на учителките и да не ставале пари во мантилите на сестрите и на докторите. Се види, јас сум дете на матичен лекар. Мајка ми од тој мантил изгледала 20 синови. И сега никогаш не би си дозволила да го испогани незиниот мантил кој што зема леп со тоа што некој таму ќе остава пари. Докторите кои се корумпирани, тој западен амбасадор можел да ги најде кај него на свечена вечера. Некај матичните лекари, некај учителките и учителите. Се надоврзам само на ова што го кажа. Значи,
таа кафе носење или на шалтерски службеник или цвеќе за 8 март. Тоа е дел од културата. Сега на крајот на кришата тие западни амбасадори, ние како македонски амбасадори не сме поминале курс за сензитивност на култури. Меѓутоа имаме домашно воспитание и знаеме што се зборува, што не се зборува. Жалосно е овие што поминале курс за културна сензитивност, што овдека еве даваат такви несреќни изјави. Добро. Да не мислиме ние дека се што кажуваат амбасадорите кои се акредитирани тука е филозофски кажано, паметно кажано и дека е така и во нивната земја. Јас сум слушнал амбасадор тука кај го напаѓа нашиот устав поради тоа што фирма на негова земја тука ги губеше привилегиите во областа на играта на среќите. Тоа не дозволива работа. Без оглед што и ние како амбасадори имаме задача да ги браниме економските интереси на земјата и да ги промовираме. Да, се има граници. Да, ма се има граници. Ја продолживме емисијата 15 на минути за вас. Се надевам уште еднаш ќе кажам дека по нова година ќе имаме можност уште еднаш да дојдете на време, да ви биде овозможено да дојдете на време и дека ќе поразговараме за многу теми кои што сака вечер. Ви благодарам што дојдовте од Тетово. Ботевски, благодарам. Благодарам за поканата и среќни празници. Благодарам. Среќни празници. Почитувани, ви благодарам и вам и останете со програмата на Канал 5.